Во саботата на споменикот на слободата во Кочани се одржа форум на тема младински перспективи за локален развој во организација на Фридрих Ербет во Скопје и општина Кочани. На форумот се дискутираше за младинските перспективи за локален развој како еден од најбитните фактори во едно општество, а истиот се организираше во рамките на Freedom Music Festival кој изминатиот викенд се одржа во Кочани. На форумот присуствуваше и градоначалникот на општина Кочани Никол Чилиев како и представници на младинскиот совет, а за продобивките од овој форум од изјавата на Ивана Вучкова, представник на фондацијата Фридрих Еберт. Кочани како град има огромен потенцијал во однос на реализирање на сите овие идеи кои што беа зборувани вечерва, како од страна градоначалникот на општината, така и од експертите во младинските политики на национално и на регионално ниво кои го збогатија вечерашниот панел. Ете и вечерва сме сведоци на еден фестивал кој што е наменет токму за младите и кој што произлегува токму од идеја на млад човек. Меѓутоа, оно што го знаеме е потребен слух од страна на релевантните институции, од донесувачите на одлуки, потребна е поддршка, нешто што тој го доби годинава и што така треба да продолжи во иднина. На форумот се дискутираше на повеќе теми, меѓу кои се состојбите со образованието, вработувањето на младите во институциите, како и локалниот развој за подобро општество, како да се биде дел од една успешна компанија и како младите да се мотивираат да ги искажат своите знаења и способности, а сето тоа со една цел, младите од Кочани да останат овде, а не својата екзистенција да ја бараат во некој од европските земји.